Николина го има второто прашање и прашува дали консумирањето на риба или месо со леп е штетно. Николина, воопшто не е штетно. Она што е дилемата кај повеќето од луѓето кога се работи за мешање, не знам, на месо или риба со јаглехидрати кои што се, еве, леп, ориз, компири и паста, е од причина што најчесто во диети сме среќавале да, ако сакаме да ослабнеме, дека мешањето на месо или риба со компир или ориз не треба да се случува и најчесто во диетите ни викаат јади или салата со месо и риба, или јади ориз, компир, паста со салата, но никако тие три заедно, што у принцип е глупост за мене, доколку има логика, доколку сакаш ти да слабееш и тоа да биде побрзо, но дека е штетно, не е штетно, затоа што на крај на денот ти никаде во природата не наоѓаш еднонутритивни продукти или продукти кои што ќе ги земеш имаат само витамин С или само јаглехидрат или само протеин. Индустријата тоа може да го направи, но природата ретко го прави и затоа ти дури и во паста, и во ориз, и во компир, ти имаш и витамини, и минерали, и растителни влакна, и протеини. Така да природата не ги поделила. Затоа ти кога јадеш ориз не можеш да ги одвоиш едно од друго. Доколку сакаш забрзано слабеење, да, има логика, но повторно не е штетно и на долг рок јас не би ти го препорачал. Лично јас ги правам тие комбинации и не се плашам, затоа што стратегијата треба да ти биде насочена кон тоа да бараш начин да не се здебелиш.